На 3 мај 1903 година во село Смилево одржан е Окружен конгрес на Битолскиот револуционерен округ под претседателство на Дамјан Груев. Во состав на главниот востанички штаб на Битолскиот револуционерен округ се Анастас Лозанчев и Борис Сарафов. Донесена е одлука за востание и востанието да биде општо. Конгресот усвоил востанички дисциплински устав, каде било определено дека македонски востаник е секое вооружено лице под револуционерно знаме. Македонски востаник е секое вооружено лице под револуционерно знаме. Востаникот се обврзува со заклетва да ги брани интересите на својата татковина Македонија до последната капка крв, исполнувајќи ја дадената заклетва. Главниот востанички штаб одредил штабови на востанички региони: Демирхисарски востанички регион, Кумановски востанички регион, Кичевски востанички регион, Прилепски востанички регион, Преспански востанички регион, Охридски востанички регион и Лерински востанички регион. Конгресот го овластил главниот штаб да го определи денот и времето на почетокот на востанието. Востаничките сили во сите реони требало во исто време да ги започнат вооружените дејствија. Конгресот избрал две помошни тела на главниот штаб: Политичко биро за информирање, со следниве задачи. Информирање на странските конзули, на други странски лица и на дописници на странски весници во Македонија. Исто така и да се собираат разни информации од доверлив карактер. Главниот штаб го именувал Панче Дорев, млад правник, како претставник на односите со дипломатските претставници и странските дописници. И одделение од воени инструктори од шест члена, кое било задолжено за изведување воена обука за војводите на четите и за востаниците до почетокот на востанието. Конгресот, како највисоко политичко, претставничко и законодавно тело, ги пренесол на востаничкиот штаб сите свои ингеренции за време на траењето на востанието. Тие ингеренции биле: легитимно да ги застапува интересите на востанатиот македонски народ пред надворешните фактори, дипломатски и други ополномоштени претставници на владите на европските големи сили, како и да води преговори со непријателот, со владата на османлиската држава. Главниот востанички штаб бил одговорен единствено пред Конгресот на Битолскиот револуционерен округ. Во штабовите била сконцентрирана целата воена и политичка власт. На 28 јули главниот востанички штаб во село Буф, Леринско, донесува одлука востанието да започне на ден Свети Илија, на 2 август. На одлуката пишува: „Најпосле дојде денот што толку многу го чекавме за да се пресметаме со нашиот вековен непријател.“ Со одлука биле известени Централниот комитет во Солун и задграничното претставништво во Софија. Одлуката била пренесена на реонските штабови. Штабот издал проглас до народот. Го повикал народот од цела Македонија на оружена борба под знаме на слободата. Прогласот завршил со повиците: „За македонско победоносно ура! Да живее автономна Македонија!“ До крајот на јули, сите 10 реонски штабови биле подготвени за преземање на оружени дејствија. Војводите, постапувајќи по наредба на главниот штаб, борбените дејства ги започнале на 2 август со напад на гарнизоните на војската и другите воени објекти на османлиската држава. Штабот на Демирхисарскиот востанички реон во состав Иван Делев, Парашкев Цветков и Ѓорѓи Павлов имал на располагање шест вооружени востанички чети од 158 востаници. На 31 јули добил одлука за кревање на востание. По тридневни борби, Смилево било ослободено. Во Крушевскиот востанички реон, во неговиот реонски штаб влегувале Никола Карев, Тодор Христов, Хаџов и Тома Никлев. До крајот на јули било пополнето оружјето, завршени обуките за ракување со оружјето за координирани борбени дејствија. На располагање имале неколку дрвени топчиња изработени во село Селце. Било готово и востаничкото црвено копринено знаме. На 30 јули штабот одржал последен предвостанички состанок со војводите. На состанокот, раководен од Никола Карев, учествувале војводите Иван Наумов Албакот, Питу Гули, Андреа Димов и Тома Николев. Направен е план со кој се предвидело востаничките дејствија да започнат со напад на реонскиот центар Крушево. Извршена е концентрација на востаничките сили и дадени се задачите за нападот, за ослободувањето и одбраната на градот. На 2 август, штабот го објавил востанието и со свој текст писмено му се обраќа на населението. Денес, целата крушевска околија, заедно со цела Македонија, крева востание. Чекаме ноќ, за да дојдеме и да го заземеме Крушево, та заедно со целиот народ да го извикаме победоносното македонско ура! Бог и правото е со нас. Да живее Македонија! Нападот на Крушево бил извршен во исто време од востаничките одреди на војводите Андреа Димов и Иван Албакот. Бргу бил скршен отпорот на полицијата во зградата на Уќуматот, зградата била заземена и била запалена архивата со документацијата. Била заземена зградата на поштата. Борбата за заземање на касарната се водела до попладневните часови на 3 август. Крушево било ослободено. Во градот влегол реонскиот востанички штаб, кој бил свечено пречекан од граѓаните. На 3 август, штабот објавил прокламација до турскиот народ и до сите муслимани, со која ги известуваат дека оружјето на македонските востаници не е вперено против мирното население, туку против тиранскиот државен режим. Муслиманите ги повикале да се придружат во вооружена борба за правото, за слобода и човечки живот, за автономна Македонија. Во Крушево била организирана македонска револуционерна власт за ослободената Крушевска околија, прифатена како Крушевска република. Собранието, составено од 60 делегати, на 3 август одржало прва седница и избрало привремена влада во состав: Дину Вангел, претседател и раководител на судството, Ѓорѓи Чаче, секретар и раководител на реквизицијата, Теохар Нешков, благајник и раководител на финансии, Христо Ќурчиев, градоначалник и раководител на полицијата, Димитар Секулов, раководител на производството и храната, и Никола Баљу, раководител на санитетот. На зградата на владата се веело црвеното знаме на револуцијата. Привремената влада вршела оданочување, Грижа за храна, за обувки, вооружување, организирање на здравствената заштита на болни и ранети востаници и граѓани во градот и селата, обезбедување на ред и мир, казнување на сторителите на престапи. Востанието во Кичевскиот востанички регион започнало на 2 август со напад врз гарнизоните во регионот. На 8 август, востаниците во реонот на село Рабетино запреле продор на војска на околу 2500 војници и башибозук од околу 1000 и ги присилиле на отстапување. После тоа, до почетокот на септември, во тој реон и во Порече, војската не навлегувала. На слободната територија била организирана востаничка власт и била извршена подготовка за одбрана. Реонскиот штаб на Прилепскиот востанички регион во состав Петар Ацев, Пере Тошев, Јордан Тренков и Никола Русински имале на располагање неколку востанички чети. Четата на војводата Петар Ацев, Толе Паша, Христо Оклев, Тодор Златков и други, и селска милиција од околу 500 до 600 востаници. Востаничките дејствија почнале на 2 август со диверзантски акции на комуникациите, рушење мостови, прекинување телефонски врски. Се воделе борби кај село Паралово на Селечка планина, потоа кај село Дуње со 7000 војска. Непосредно пред тоа во реонот пристигнал Ѓорче Петров и Лука Иванов со свои чети од 130 борци, со резерви на бомби, муниција и експлозив. Востанието во Преспанскиот востанички реон под раководство на војвода Славејко Арсов започнало со неуспешен напад на Ресен и на село Наколец. Селски востанички чети напаѓале војнички патроли и стражи што го обезбедувале патот Ресен-Охрид. Борби воделе кај Подмочани, Царев Двор и други села. Во борбата со надмоќните непријателски сили на 11 август загинал реонскиот војвода Никола Кокарев. Од средината на август, востаниците во Преспанскиот регион трпеле загуби и почнале да се повлекуваат и да го заштитуваат населението кое се упатувало по планините. 2000 бегалско население ја штитело четата на војводата Спиро Олчев, со чамци се префрлило на островот Голем град во Преспанското езеро. Таму живеело слободно до 20 септември. Османлинската војска добила заселување. До крајот на септември запреле востаничките борби во регионот. Востаничкиот штаб на Охридскиот востанички регион, што го опфаќал Струшко и Дебарско, го составувале Христо Узунов, Антон Кецкаров, Наум Цветанов, Александар Чакрев и Лазар Димитров. Штабот на 2 август го објавил почетокот на востанието. Востаниците го блокирале патот Охрид-Ресен, организирале складишта со резерви од храна и муниција. Во село Лешани имало работилница за оружје. Во село Брежани, Охридско, организирана е провизорна болница со лекар. Тајна востаничка болница со двајца лекари била организирана во град Охрид. На 30 и на 31 август, одред од 117 востаници водел борба со 3000 војска и башибозук кај село Куратица, Охридско. Востаниците го бранеле избеганото население кое било сместено во збегови. Војската извршила масовен колеж на невооруженото население. Биле убиени повеќе од 200 мажи, жени и деца. Жените биле силувани. Востаничкиот штаб во вакви услови донел одлука за распуштање на востаничките чети. Востаниците во Леринскиот востанички регион, под раководство на реонскиот штаб во состав Ѓорѓи Поп Христов, Лечо Церовски и Коста Груев, вршеле оружени акции и диверзии на витални објекти, како железницата Солун-Битола и телеграфот. На 24 август, востанички сили во два востанички реона, групирани во неколку одреда, во состав од 600 до 700 востаници, предводени од војводата Васил Чакаларов, ноќта спроти 25 август започнале напад за ослободување на градот Невеска со околу 6000 жители. Изненадени од бројноста на востаниците и силината на нападот, војниците од војничкиот логор под Шатори се дале во бегство, потоа се откажале од натамошниот отпор, ја оставиле касарната и се извлекле од градот. Востаниците заплениле поголемо количество оружје, муниција и опрема. Востаниците ја презеле и управната зграда на градот. Било истакнато востаничко знаме, била организирана привремена македонска револуционерна власт. Реонскиот востанички штаб на Костурскиот востанички реон бил во состав Васил Чакаларов, Пандо Кљашев, Лазар Поптрајков, Михаил Николов и Манол Ризов. Штабот имал подготвен план за почнување на востанието. На 4 август започнал нападот на Клисура. По целодневна борба, востаничките одреди од околу 700 востаници без човечки загуби ја присилиле воената единица од гарнизонот од околу 2000 војници да отстапат и да заминат од градот. Востаничките одреди, како регуларна војничка формација, во војнички строј дефилирале пред членовите на штабот. Во градот и секаде на слободната територија била организирана македонска револуционерна власт, што се одржала до 28 август. По успешните офанзивни дејствија на востаничките сили, владата на османлиската држава, стравувајќи од интервенција на големите европски држави, ги ставила на располагање сите сили за што побргу да се ликвидира востанието. Владата почнала да испраќа дополнителни сили спрема востаничките територии, мобилизирала единици на резервен состав, доброволечки формации башибозук, составени од муслиманско население, Турци и Албанци. Востаниците преминале на партизанско војување. Биле сменети битолскиот валија Али Риза Паша. Неговата должност привремено ја превзел Хими Паша. Генералот Рушди Паша бил отстранет од должноста и бил спроведен на заточение во Триполис. Командата на армиските сили ја превзел генералот Назир Паша. За брзо ликвидирање на востанието, османлиската војска преминала на тотална војна: разорување, ограбување, опожарување на селата, вршење жесток терор над неборечкото македонско население, масакрирање на мажи, насилства врз жени, деца и старци, за да се уништи борбениот морал. Главниот востанички штаб решил да протестира кај меѓународниот фактор, до европските големи сили, за дивјаштвото што се прави од страна на османлиската држава во Македонија. На 12 август, Бирото за информации им предало на дипломатските претставници меморандум на македонскиот главен востанички штаб. Штабот барал интервенција од владите до владата на османлиската држава да го запре теророт од нејзината регуларна војска врз мирното македонско население. Штабот ги предупредува големите сили. За сите настани натаму ќе сноси одговорност турската влада, која им дава на редовните војници и на башибозуците наредби. На цела територија на Македонија се одвивале вооружени борбени дејствија, со што се создала состојба на општо востание. Вооружени борби се воделе во сите востанички региони. Востанието се продолжило во Македонија до 11 ноември 1903. Главниот востанички штаб се самораспушти. Во анализата констатира дека: 1. Илинденското востание беше дело на целиот македонски народ. Голем акт што не стави во редот на народите достојни за слобода. 2. Со својата борба го одушеви цивилизираниот свет. Се воодушевуваше на нашата борба сиот просветен свет. Побара интервенција на Европа. 3. Многу важно, народот за време на востанието негледано виде дека и тој може да биде силен, дека од самиот него зависи раскинувањето на ропските пранги. Се зацврсти неговата решеност да се бори и избори за својата слобода и за создавање на своја самостојна држава, Македонија. Илинденското востание означи нова историска епоха. Трајно се вгради непоколебливата верба за човекот, татковината и слободата.